утрешната бројка на ново диагностицирани од денешниот ден е повторно онака како што покажува трендот сите овие изминати две недели, вклучително и денеска, да не биде како вчера, некаква разлика, која што, ако е така, ќе ја толкуваме како варијација, како што, впрочем, имавме овој, во неколку случаи, ќе биде препорачано отварање на институциите постепено. Тие кои што организираат едукации, курсеви, понатаму автошколите, би биле тие кои што ќе бидат први, кои што ќе почнат да функционираат согласно предлозите, но да повторам дека овие предлози ќе се дискутираат на утрешниот состанок и ќе бидат предложени до Централниот штаб во владата. Очекувам да има дискусија и во однос на мерките, и во однос на динамиката, но сите тие институции кои што лесно може да се воспостави овој ред, да, дистанца, дезинфекција, носење на маски, овие што ги спомнав, се тие, сите овие во однос на кладилници, обложувалници, секој кој што може да воспостави шалтерски систем, ќе биде приоритет. И во однос на спортистите, најпрво се размислува да индивидуалните спортови се дозволат, но повторно за времето и начинот на кој што, дозволете да информирам утре после утрешните состаноци и на комисијата и на штабот на владата.